Вторник, 19 март, кратки вести во 12 часот. Родители на ученици од Општинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски реагираат околу набавката на наметки за матурантите од ова училиште. Посочуваат дека сите ученици од прва до четврта година се обврзани да плаќаат по 450 денари на својот класен раководител и парите наводно би биле наменети за набавка на наметки за фотографирање матуранти. Директорот на средното училиште Сашо Недески во изјава за Супер Радио појасни дека управата воопшто не била вклучена во целата постапка, туку Советот на родители и ученичката заедница според правилникот за спроведување на вонучилишна активност, а по претходно спроведена анкета од учениците. Недески додаде дека ученици од ранливите категории се ослободени од плаќање, а наметките ќе се користат и за следните генерации. Во Охрид се детектирани 40 злоупотреби на средства за гарантирана минимална помош, а во Струга 32. Со ова е направен милионски криминал во Министерството за труд и социјала преку злоупотреба на системот за социјална заштита и незаконско и противправно исплаќање на овие средства, објави министерот за труд и социјална политика Ѓоко Велковски. На државно ниво се детектирани 2252 незаконски исплаќања. Тој додава дека манипулацијата е системска, а во неа најверојатно биле вклучени повеќе лица, за што се спроведува вонреден инспекциски надзор. Стартува нов сегмент на Охрид Прес во насока да им се помогне на оние на кои тоа им е најпотребно. Во „Подај рака“ ќе бидат објавени сите повици за помош на оние на кои тоа им е најпотребно. Помош за медицински зафати, помош за оние на кои им е потребна храна, материјални средства и за сите оние на кои заеднички можеме да им подадеме рака. Банерот ќе излегува на секоја објавена вест, што значи дека ќе стигнува до близу 15.000 читатели дневно. Испратете ни информација ако знаете дека некој има потреба од помош на мејл адресата kontakt@ohridpress.com.mk. Да подадеме рака заедно. Времето денес претежно облачно со повремени врнежи од дожд, дува слаб до умерен северен ветер, максималната температура во Охрид до 11 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.